Имаат сега они други алатки, не мора секој да ве физички следат, имаат и други начини да ги следат комуникацијските уреди кои што, со кои што јас располагам и така натаму. Така што имаат они софистицирани методи, сега за тоа јас не би навлегувал, ги следат базните станици, го мапират моето движење, онаму каде што најчесто се задржувам. И ова не се информации кои што се поушални, кои што ја кажувам. Имате конкретни докази, бидејќи прислушувањето би требало да е завршено? Па мислам дека имаше една пресконференција од страна на техничкиот министер за внатрешни работи. Прилично јасен беше во делот на злоупотреба на овие работи.